Во владата веќе еден час трае средбата меѓу премиерот Христијан Мицковски и Арбен Таравари, по која се очекува да биде позната судбината на министерот за здравство и кадрите на Алијанса за Албанците во владината коалиција. Во живота му ја вклучуваме Мирјана Мирчовска Јовановиќ. Мими, дали има најави до кога би траела средбата и предвидени ли се изјави? Бубе, во моментот сѐ уште не се знае до кога ќе трае средбата. Она што знаеме од извори во владата е дека најверојатно ќе има писмено соопштение од страна на владата за тоа како ќе продолжи крилото на Алијансата на Албанците во владата, но она што ние очекуваме овдека на терен е дека ќе имаме изјави од сегашниот министер за здравство Таравари. Инаку денеска и лидерот на Алијанса на Албанците Таравари кажа дека тој нема да биде чамец за спасување и дека ќе му пренесе на премиерот Мицковски дека самостојно ќе одат со свои листи на изборите, а додека пак премиерот Мицковски рече дека за сега е задоволен од досегашната соработка со Таравари, но сепак дека лидерот треба да има образ и да покаже на чија страна ќе замине, дали на реформите или пак ќе на она што беше една претходна политика на враќање на земјата назад. Тука да ги слушнеме изјавите од двајцата лидери. Како човек имам позитивно мислење за господинот Таравари, но во политиката образот е нешто што го имаш или го немаш. Тука нема флуидни варијанти. Или имаш, или немаш. Или држиш до зборот, или не држиш до зборот. Јас мислам во неговиот случај најмалку три пати сум покажал и сум го држал зборот. И кога имало моменти кога можеби имало и дилема во рамките на раководството на партијата. Затоа задкулисни игри се провидни игри, лесно се идентификуваат и препознаваат и најчесто ваквите задкулисни игри им се удираат од глава на оние кои што ги прават тие задкулисни игри. Се разбира, никого во животот не сум молел, нити па имам намера некого да молам. Со или без господинот Таравари, владата е стабилна, цврста, со големо мнозинство. Останува на него и на неговите сопартици да одлучат. Денеска имаме состанок со премиерот Мицковски, ништо посебно, ние тоа што сме го поминале во Централно претседателство е дека Алијанса за Албанците ќе има сопствени советнички листи и најверојатно сопствени кандидати за градоначалници во општините каде што излегуваме, така да ќе го слушнеме и премиерот и по тоа и ќе процениме и ќе оцениме како продолжуваме понатаму. Така, Бубе, значи ние овдека остануваме и ја следиме средбата. Секако, доколку средбата заврши во текот на вестите, ќе се вклучиме и во живо. Те очекуваме. Мирјана Мирчовска Јовановиќ известува за средбата Мицковски Таравари, која сѐ уште трае.